Ало? А? Е, може ли во целост да го пуштите интервјуто на, на премиерот за, за Мија? Можам увечер. Па да, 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 за увечер, за увечер. А можам, може, тама работа, то прашаш глупост. Добро, добро. Што зборе па ја ти преска. Ја не мислам дека ја сум најважниот на свет и дека у ствари сите други тоа треба само да го признаат. Добро, добро. Ќе кажам ја сега одма. Ваш фал. Чао.